Сите звезди гаснат, само една не. Браво. Во неа се сите вистини и наши тајни. Една вистина е од мене, а друга вистина пак од тебе. Сега уморно ти велам, оди и не враќај се, но не заборави дека само за тебе јас пев, само за тебе се смев. И кога голтав топли солзи од ова душа што горко боли, ги гледав јасно сите бој, но со нив правев слики мој, лажејќи се себе си јас постоев. Еј. И се згрчи образите од стрес. Те гледам. Пеачката направихме готово. Јас мислам мајќу. Бојана ако не пратиш вака, ништо, тоа е. Или уствари на Калиопи беше песната. Да, на Калиопи беше. На Калиопи па Калиопи пратиме. тоа е. Мора да му се дај, нема мрдање. Да. Еј, Дури шу. стара е колку мене, 98 покажува на интернет дека. 98 си ти? 97 сум, ама тука. Една година постара од жена ми, значи. Ето. Добро е. Добро, јас сум во 90 и тие, 91 сум јас, не сум многу го поназад, фати, ама значи. За малце го тука фати. сум негде, Кај си ве човек? Еве. Шу, си Ти снимаме дојде јас до кај бито. тебе на емисија, Да. ти кај мене на Да. емисија. Мора на ти Па го дам. брачески, да се По подржи. апостоловска линија. Да. Како ти е сега презимето, чекај? Апостоловска Петрески. Директорски. Шу. Знаеш, онака кога ќе опишеш баш многу сакам да се подпишувам и сакав дури неговото да биде во оригинална форма, да не го сменам во Петреска, туку неговото си биде Петрески, а моето апостоловски како кратко да беше. Да, па уште- малце апостоловски, да. Да. Јас си знам тестој кога ќе правев, кога ќе се подпишував. Гледаш, и плюс и секогаш околу број 1 или 2 те прозиват Не, одма вистина. тебе на за натабла, така да, ама има нешто јако во тој курен апостоловски. Мајка ми секогаш ми вика, ти од апостоловци си. Аха. И Тоа е си тоа. стои то нешто, не би го сменила, иако имам браќа кои што ќе го продолжат презимето. Да, си се хардкор дава. сме апостоловци, нема се мрдање. дава. Исто е јако кога има две презимина жена, а кај мажите пример за да биде директор маж треба да има некое чудно име, некое не знам Теофилијан и некако презимето. Не знам оти, ама така и то другар ми викаше, клајте му некое директорско, какво бе директорско име? Такво некое измислено, чудно, вели, за кога ќе го речиш да знаеш, овој мора директор да е, друго не е. Лукнате за директор. Да, Има јако. две работи кои што сакам да ги кажам поврзани со ова. Првото е што сега скоро во емисија ми изјавија дека мешањето на двете, односно додавањето на презимето на мажот на твоето презиме означува несреќа и несреќен брак. Шо збор? Да, то ми го Значи каже. Милена срекна ќе ви да. Ето, виде. А второто што сакав да го кажам исто дека имам сретнато и машко со две презимења. И сега моментот е тој која ќе си најде жена му 3 ќе има ако сака да си го задржи нејзиното. Ето, видиш. А? То не знаеме. Дури ќе го викнам во емисија и баш ќе го прашам. Да го прашаш. Јас за малце Огнен ќе го убедевме, од и Огнен другар ми исто жена му Бети Апостоловска. И тоа од нашите. Од нашите. И му рековме, брат, шо та ќе озема Димовски? Прај си и ти Апостоловски, фамилија да видиме, разбираш? Исто и татко ми сакаше за мажот ми, ама ќе беше Виктор Апостоловски, а веќе го имавме. И тој Виктор се вика. Виктор се вика. О, поздрав до Викторче. Поздрав. Леле, шо јако И ќе е беше. 89-та, гледаш тука сте. Тука е, да. Тука Тој не го фати ова 90 плюс. А не е многу често презиме. Не е многу, често. ама видиш си се најдовме тие што сме презимет. Не, мене често ми имат прашвано за тебе дали сме брачеди, а не сме. Не Сам сме. колку што знам не сме. Не сме, ние имаме и тука една улица потаму, има со мене што учеше Весна Апостоловска. И тие Апостоловски, ама не сме и не сме не роднини. знам така. Јако е, си се најдовме апостоловци во Македонијата сите. Ама дали имаш да приметено дека скоро многу од нашиот дека за презимето сега статија отвори. Нема врска што Ама се уметници, имаат нешто уметничко. има. И сакат да бидат во право.
Тоа веќе во секој случај. Тоа е карактерот, Тоа е веќе. така си оди. Се види. Ама уметничкото некако се негува, без разлика дали професионално или аматерски, ама го имаат како во фундаментот некако. Абе тоа е, види, и особено па водолија ако се погодат. Ле. Тука веќе нема без стварно. уметничкото нема мрдање. И јас сум водолија, синот, татко ми, така да. Знаеш, не знам што ќе падни. Не знам и кога ќе се роди, ама кога и да се роди, веројатно пошто крај на ноември, почеток на декември ќе биде. Не е шкорпија. Јарец. Многу. Јарец. За убаво нека е. Денес луѓе имате чест да разговарате со 4 водолија. Значи, јас сум дупла водолија, тој е дупла водолија, нека вие се среќувам. Да. Зато муабето тргна за презимињата. Иначе нешто побитно ќе зборав, нема што има вези. Јако. Иначе снимавме со тебе емисија, не знам која емисија прво ќе излези, можда мојата, ама нема врска. И тоа слушнав дека пееш, не знаев дека имаш слух. Уствари сега ми кажуваш дека и татко ти бил музичар, и брат ти продуцирал музики, ко се вика брат ти. Марти. Да ги поздравиме и татко ти и брат ти. Значи ти си единствена што уствари не тргна директ во музиката. Види, татко ми е обучен музичар и е самоук, значи не. И татко ми исто. Да, не е учел музичко или слично. Брат ми е тој кој што учи музичко, мислам завршва сега музичко. Па брат ми скороз во друга насока замина. Значи тој компонира, ја компонира генерално и ја пее песната, да кажам сега не знам, еве ти ги знаеш термините како се, ама се навлези во филмска музика, го интересира генерално самостранско, не можеме да го убедиме нешто наше да отпее. Познато ми звучи од негде, ова не знам зошто така. Ама верувај и македонски кога со годините ќе си дојди да не се секираш, еве кај мене си иди полека. Да, па добро, можно. Се надевам. Знаеш што ти стварно е некогаш лошо да не допри до македонската публика, особено кога некој има капацитет и кога има талент, сакав да кажам дека да, го убедвавме така, ама тој многу касно почна и македонски да збора. Значи тој прво англиски да го научи, па македонскиот и секогаш викаш. Новите генерации така е. Да, дебе мама синситум. Демек разбериме синситум. Демек синсум ти, оти не на скопски, синситум бе синситум. И времињата, идно, сегашно минато, ама сакам да кажам дека со таа музика расти, а татко ми, ете, како самоук, никогаш по ноти не свирил, значи ја слуша песната и си ја фаќа. Супер. Така да не се занимава сега со музика, ама низ неговото долгогодишно работно искуство и така широк спектар на професии кои што ги има разработено, ја има и музичката нишка. Многу ми се бендисва како ќе има фамилиарна приказна, пример уметничка, не мора да е музика, врзано, ама уметничка. Ова не е поврзано со популарност или со експонирање, ама мене ми е многу посладко затоа што музиката за нас означава сите родендени, сите прослави, секојаш гости кои ќе дојдат, или јас или брат ми да запее, генерално брат ми, ама, знаеш, на експонирање како од мали што ни вика, тај на гости одиш, отпеј нешто, колку и то да звучи некако, ама си го негуваме секојаш, значи секојаш се свири, секојаш се пеј, и колку и да има некојаш или фалш или нешто, ние си ја тераме веселбата. Треба го викниме некој ден овде да видиме, некоја македонска да го наместиме да запеј, да го види народот малку. Ете дека IQ ги спомнавме, убава ја знае. Убава ја знае, ама пак треба да ја чита. Да не кажи некој зборче на англиски. Познато ми звучи, ама друг пат некојаш ќе она. Пејте нешто со брат ти вака заедно. Си правите некој песничиња? Му се мешам. Тој често си ги негува, не знам, Сем Смит, некои такви, имаше еден Джеймс од тие неговите, не знам, или од Има, да. Не знам како беше Джеймс, не знам што, сега да не кажам да не сгрешам. Има многу Джеймсови, Морис и не знам каков и не знам, ама и од филм, пример песни едно друго, знам дека од The Greatest Showman си знаеме да си запееме некоја таква од филмче, тие се песни веќе да се отвориш. Да. Му се мешам во Сем Смит некогаш. Го терам тој да пее ниско, јас високо и така, знам да му се замеша. Кажеш да пробаме нешто, сега може нема го брат ти да испеам јас само. Не бе, ако па може јас не Кој е од Сем Смит? Да најдам текстот, јас I'm not the only one? О, песничето, чекај сега. I'm not the only one. Море поодма излегува. Да, гледаш, не слушна телефонот.
си слушат телефоните. А да му е како си слушат. А замисли да треба Ужас. нешто да си купиш. И да помислиш дека треба да си купиш нешто, одма ќе ти излези. Тоа беше сега за Малио кога купвавме колички, значи молички, купивте? све, спремни сме. Оти ни велеа не купвајте, ќе ви купат. Кој сакаш сега не га купва, јас да сум спремен. Да. Кој речи Малио излегвам, Да. однесам жената и да знам дека се ми е стокмено дома. Едно чистење ќе треба манам таму дуре таја. Си маваш? Домакин човек. Браво. Татко ми вели, бе, деца, бе, мажи, раѓај ги. Демек, оти тие на времето никој не фаѓаше крпче и са тоа е за пофалба да не фатиш. Не чинело ако сработиш, а ние студенти цел ексами Скопје кој ќе ти чисти. Мора да си научиш, да си сготвиш, да си Браво. направиш. И уствари треба да е за пофалба тоа, ама родителите по возрастни Ќе малце се измени, така како се. се менват генерациите, ќе се се Па врати и, може. и редно време. Сам не е ништо лошо ако знаеш да си изготвиш или ако земиш да си зачистиш дома. Напротив е супер. Ама ќе биде некој Еве ден. мажот ми ќе си го пофалам дека си готви. Да, браво. и манџички знае да си дури на моменти. Манџа знае да прави. Браво, Викторче. Да, и подобро знае нешто да направи од мене од проста причина што јас секогаш викам дека во животот не јадам зачинето. А поубо ми е. И си го правам незачинето, и ми фали зачина, ама се кјутам и си сркам. Отидемек незачинето јадам јас. Не солено, не ова, не она. Кога тој го прави зачинето и мене автоматски ми е поубо. Оти тоа е нештото што го сакам, ама гледаш ја здраво си јадам. Така да во тие во Тој ситуации дека со љубов го прави. Ете, така. Ти го Викам, правиш, добро, ти го правиш за да го шоколаде. направиш, тој го прави со љубов. Не, и јас Се знам шала, со се љубов да шала, направам. се шала. Ама ти викам тој момент демек не јадам јас зачинето, ја викам шоколаде човек во пример печурки. Некој ќе ги направи шоколаде, мека 2 лејци вегета. Толку. А јас не, демек вегета не е сол, не оти Да, на бе, детето да. му даваме, не, знаеш. Не е здраво, не. Да. Јас и жената, добро како го направила, и јас исто го правам. Јас реков дека со љубов направено, затоа така. Кажи ми сега, Свири се. како ја пеете вие, да почнам јас, Да, ќе ти влезиш си ја ти. пееш, јас ќе ти влезам само на рефренот. Аха. Рефрено излезам. колку пати ќе го направиме? Па 2 пати. 2 пати? Два пати Добро. имаме завршеток еден таму на песната кој што можеме да го искомбинираме со 3 I'm not the only one. Како ќе го направиме, ќе го направиме. Ајде, па. Чекај сега дали ќе погодам јас текстот овде. Што ќе ми индам носета нешто. Мешаница караница. Едното ми пука, едното. You and me, we made a vow, for better or for worse. Шубо песниче, човек. I can't believe you let me down, but the proof's in the way it hurts. А ушедно има. Има чите. My doubts, така некако, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. Сега што му вика. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. Ау, и сега? I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. And I know, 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 and I know. Ајде, не се стави. I know I'm not the only one. Шу. Убаво е песничета. Одлично песниче. Од што се срамиш ми ги повлекваш малце онакви да те гледам вака за станато. А ги годиш стоноите, мислам, го имаш слухот, имаш онакво. Биче боле, ајде за прв пат. Ќе би. Да. Ќе убедиме му направиме некоја песниче кај да остај ти та работа. Ај живеј. Ајде, да сме Не здрави, ти живи. реков едно добре дојде во Добре, те, јас студицето. веќе добре си дојдов, да ти кажам. Аде по фамилиарна линија, знаеш како. Не знам што е механизмот со образите. Тука ми се згрчват вака и кога ти ќе подзаќутиш и ми иди јас да подзаќутам и Аха. па ја малце. Обично ама- е така кога ќе имаш пејач во собата да, и обично луѓето се срамат многу. Јас затоа Ама пак сум добра за со Супер си. срамењето. Јас првичната идеја на емисијава беше
ко правевме муабет в телевизија, дека ќе правиме емисија, ово, она, му викам, сам да викам луѓе од различни профили, знаел, не знаел да пеј, да си направиме по некоја македонска песна, да се изглупираме, пошто ми е смачено од луѓето да мислат дека пеењето е стрикно за пеачите. Сите треба да пеат, треба да уживаме и треба лабаво да биде, разбираш. Особено пример во друштво се собериме и се отимало пеач и ќутат другите. И што да не треба само пеач да пеа, урлај таму уживе, неш. Лабаво скроз. И многу има луѓе што немат направено кариера, се многу талентирани, отпусти срам да не, што ќе речат луѓето, да не сгрешам, а обично баш тоа е показател дека имат талент. Дека има нешто, да. Од има луѓе што немат талент и пеат, бате, и ќе поднаучи тро, ќе ги наштимат в студио, ќе си откорни песната за мерак. Кажи ми ти, како уствари влезе во овие водителските води? То, со кој со Мими правевме муавет, оти претходно, не се сеќавам, кога почна прв пат да... Со која емисија беше, да? Па, точно пред година. Октомври месец лани. Тоа ми беше муавето. Знам дека претходно те нема видено да се појавиш на онакво и пошто со Мими правевме муавет и вика сега снимавме демек со Ангела бев вака и вака и снимавме емисија и му викам што му текна на чупето, мислам супер што му текна, немој да мислиш дека она, ама како дојде идејата? Па не знам, рече, не имам прашано, се мислела, му реков да си почниш тоа што ти го направил муабето и затоа са тебе да те прашам. Со Мими бевме баш на благо, тој така преферира кога и да се излези на благо да се оди и да ни биде сладок муабетот. Пред да го почнам каркастот, нели емисијата во кола што си имам сега со тета-тет средбите, тука блиску сме, се што се случува тука интимно да речам. Дено е таков, ден е зубо нека, лабав. Одиме понатаму. Ова не го сеќам, пошто за убо е. Да не треба да изчистиме. Нема гајле и без гајле. Му се пиело на некој. На дедоми. Ама тури ракичка тогаш? Не беше многу по ракија. Па добро. Сокче. Ајде, готово. Многу спонтано станав дел од еден телевизиски проект пред година дена, кога ме побараа да имам своја рубрика, која што беше онака, да имам игри, да осмислувам игри. И не беше нешто водителски, туку беше баш креативно според мене. Во смисла, требаше со секој еден од гостите да направиме во таа рубрика одредена игра и јас гледав секојаш да се многу поразлични. Значи не она, чекај ќе пробваме луто, кисело едно друго, да биде нешто многу поразлично. И емисија како емисија, мислам дека многу време си сакав, само што цело време бев на релација Македонија-Романија. И, ете, таму студирав, за тие што не знаат, до дипломски, постдипломски. Таму студираш и јас не знаев да ти кажам. Ами, човек, јас битола ретко излегвам и некојаш ќе излезиш, ќе видиш ни широк со как луѓе, мислиш тука се луѓето. Да, се враќав често реално, за толку далечна дестинација, доста често се враќав. Таму бев со стипендија, учев драмски, нели, за глумица, до дипломски, постдипломски, значи поминав некои 5 години. Таму ме фати корона, па малце и од тука учев онлайн. Мислам дека во тие моменти некако се отстрамив за многу работи. Затоа што претходно имав актерско искуство, да речам, ама беше аматерски, не бев обучена или не можам да кажам дека од 4 години бев глумица или слично. Релативно покасно отпочнав, баш непосредно пред да заминам на факултет и веќе на факултет се усовршив. И од тука моментот со контакт со камера, нели, импровизација, креативност, наодливост во ситуација, сите тие работи кои што нели треба да бидат карактеристики на еден актер. И веќе кога станав мајка, мислам дека беше она клучното, дека треба да е негувам улогата на мајка барем до 3 години континуирано и колку што можам подолго. Зборам во текот на денот да бидам поприсутна. Сум за градинки, да не ме напаѓат за одма, да, нека си ги носат децата во градинки, немам ништо против, јас ќе го однесам в година, која ќе има веќе 2,5 години. До тогаш сакам да си уживам во таа улога на мајка и ова беше формат кој што ми одговараше премногу. Како тазе мајка и можеш да го координираш времето, да си снимаш кога сакаш, а истовремено да бидам присутна, да ме гледат луѓето во еден поширок формат, во еден поопуштен формат
и да го нудам она што знам дека му требало, затоа што ете ние од Битола сме почнале со празни муабети, сме почнале со театар дел арте. Да. Замина во Скопје, па беше Преспав, па беше Куќен притвор, но сите тие проекти згасна. И сакав да има нешто каде што ќе ме гледат така баш мене и да го понудам тоа што недостасува, да кажам. Да, скрос, ама се гледа сосеќа, че ми свети многу овде од текстот, реклами некои. Ние, пример, немаме реклами на телевизијата. Ми се гледа во зборањето дека имаш поминато многу проекти, ова, она, и знаеш, не ти кочи мислата, си збораш течно. Дури збораш, почнав да мислам шо имам после за работа, онака. Знаеш, течно си оди муабето, не морам да те пратам, да не треба негде да отима луѓе што цел век се во пример музичари, ама кога ќе дојди за пред камера, 2 збора и толку, знаеш, завршва приказната. Ма се гледа дека со љубов си го правиш ова и дека ти е дел од тебе, да речеме. Дека го спомна Мими, еве да си го поздравиме и Мими. Мими беше тој кој што ми рече, ајде не се лигај, оти му кажав човек дали да почнам, дали не, знаеш, Скопје, пак контакти се треба да имаш контакти. Јас сум релативно многу кратко во Скопје, ама си сум горда на се што сум постигнала. И треба да бидеш реално. Во толку краток период. Викам, знаеш, да не знам шо, како ти пак, на почеток е влог. Сакав и кола да купам тогаш, значи да биде со Fiat 500, па тука ми кажа, мене вика, ако ме прашаш посладко ми е твоето, имам буба марче Daihatsu Sirion, такво црвено јапонско малечко, ми кажа, не бе, со ова буба марчето почни. И муабетот беше немој се лигаш, вика, си ги имаш сите работи, оти заедно работевме на празни муабети, значи ме знае уште од пред, не знам колку 10 години. Така да, вика, го имаш тоа нешто, сме го работеле, знаеш се што треба, само гаси. Дефинитивно и јас истото. Му дозвола. Дека тој со југото. Дека тој со југото. Јако е кај него тој почна во Македонија, да речем, не дека не е измислен формат го правели други, ама тој го почна во Македонија и со југото. Не знам пред него дали имаше некој дали возеше. Возеше Лазаров? Добро, нема врска. Поздрав и до Лазаров, ама со југото Мими, го знаеме Мими со југото, знаеш. Оти Лазаров се префрли на други формати сега и некако Мими си остана, ама и Мими го кажува тоа дека југо, самиот назив југо е некако носталгично поврзан со Југославија и одма таргет групата која што ја ловише поширока и повозрасна, ме разбираш, значи. Дефинитивно. И одма поразлично нешто, некако духовно се поврзваш со југот. И така и Бомбакис, пример, кај него кој беше, брат, ти ова, она, почна сега јас правам, така и ти. Ама нема врска, мислам, што викаме, има простор за сите секаде и не е ништо исто, сите си имате различен пристап кон работата, исто кон ние што имаме емисии, има милион, разбираш. И тому го зборам и јас на младите, често ме прашваат вака ќе заста да се сликаме и како да почнам јутубер ова она, брат, почни. Значи денешно време барем, ајде порано немаше телефони со камери, немаше она. Денешно време имаме опција. Почни. Ако ти е то сон, ако сакаш да го правиш, пробај. Да. Ништо не те кочи. И на крај на дено има многу што пробват и што се откажуват, ама не дека нешто имаш некоја директна заработка или кузнаеш што има луѓе што мислат, кузнаеш што се прави тука. Ама не ни треба да имаш на крај на деното, треба да го тераш времиња, да си го работиш едноставно сонот за тебе. Ќе си дојди нештото со тек на време. И тоа му го посакувам на сите што имат некоја ваква желба или што прат нешто вакво и тебе исто ти посакувам да си го тераш филмо, ич да не тркалаш и мало немало. Пред да ја почнеме емисијата, спонзор ми откажа. Што збора? Толку било, таја бранша, мислам, тој дигитален маркетинг не минуси бенефит и се супер, ме разбираш. Здрави живи, да. Мислам, ке испадни друго, не. Ке испадни. Така да и јас истиот апел ке го отворам да кажам, дека нема што да изгубат, дека живееме во таа ера кога стварно тие некои работи функционираат. И за секој има по нешто, се наоѓа. Сега има и другата екстрема, кога има и луѓе кои што не ги бива, па нешто глата зид цело време, ама поарно, јас некој што си викала поарно така. Поарно. Затоа што успехот ќе дојде на ваков или на таков начин. И јас, например, сум била тип на човек кој што многу брзо се откажувал. И со музиката конкретно, јас да сум продолжила тоа, кога ми било начната како идеја дека еве ти можеш да си подпевнуваш, не требало јас
нели како глумица да си се обучам уште малце во пењето. Да. Ама ете, еден коментар мене може и да тогаш во тоа време да ме сруши. Има луѓе кои што одат му е гајле што се збора. гајле. Ама Скрос. во времето во кое што живееме, мислам дека и подобро и сакам на одредени луѓе храброста да му ја имам. Да. Така да секој кој што се двоуми нека почни, нема тука ни конкуренција, за секој е нешто поразлично. Така е. Јас еве каркасти имаме 3 да кажеме, ама никогаш не е исто и истото прашање да го поставиме. Јас кога ќе го поставам како женско и Мими кога ќе го постави не е брат исто. Така е. Ти си под стрес. Ова жената не знаеш дали знае да вози или не знае да вози. Уште и прашања ти поставува. Јако, жени Ама се. стварно, знаеш, друга е енергијата која што влада и во то мобилно студио. Друго е. Дефинитивно е поинаку. Знаеш, ти мислиш, зашто се викам безрачна. Си излегват муабетите Да, онака, директ, да. сакал некел ти ќе си излези темата. Јако, жими се. Ама, во право си, дефинитивно има многу луѓе што, пример, немат талент, ама си го терат филму и тие мислам дека треба да Се најуспешни на крајот. се најуспешни и дека треба да се поттик плюс дека можеш да го направиш ова. Пошто малце од малце ако имаш, како се вика, талент, визија за нештото, се што ти треба е само да работиш на случај и ќе биди. И сега плюс кај нас малце бавно отработите во смисла уште маркетингот онлайн не е толку популарен Развој, како да. светот. Мислам, е популарен, ама сега почнува. Да. И затоа што викаш ми откажа спонзор, допрва ќе откажуват и ќе се пријавуваат, пошто уште и тие експериментират, не знаат што му функционира. Да. Многу- Ами скептици сме. Да. Не можеш да кажеш Да. дека не сме скептици. Сме. И сега пример ова е бизнис, конкретно човекот што откажа, тоа е нешто кое што мора време да помине за да има бенефит некој. Оти не е Така во е. парфемче, сега Така да е. не ги именувам, нема врска. Ама тоа е нешто што или ти треба или не ти треба, не одиш да Така си е. го купиш. И сега моментот е што некојаш треба и трпение. Значи не е тука за пазар или слично, туку стварно треба трпение да имаме со се што ни се случува. Така е. Особено кога е маркетинг во прашање, затоа што тоа е стрикна, мислам, тоа е математика. Значи тоа е математика и тоа гледа континуитет, тоа гледа колку даваш, тоа гледа, нели, викат колку даваш толку ти враќа. Така да ќе си дојде и кај нас, ама ми е драго. Например, еве во Скопје има милиарда маркетинг агенции кои што се занимаваат со таа проблематика. Така е. И е многу добро и јас сметам дека најголемата грешка што ја прави Македончето е што се смета за сезнајко. Во моментот кога ќе настапиме, ние сме и доктори, знаеме температура со Се чорапи да знаеме ние. спуштиме, ме разбираш, со Да. кромиди, со ова со она, ние си знаеме се, ме разбираш, ние дома знаеме да си направиме. А моментот колку то те кошта, например, ете тука за да направиш, да дојде мајстор да ти направи, ќе направи во 1 сат. Ти сам како лаик во нештото ти треба 3 дена. Е сега кога тие 2 дена што ти се плюс или еве 3, ти Така. би ги пресметал во твојата професија колку би заработил, Така сите е. би биле среќни. Така е. Значи, ние то ми е муабетот за маркетинг. Некогаш е добро да препуштиш на луѓе кои што знаат точно што се случува. Покепа ти е добро, ама добро, да. Да, така да ми е мило што гледам дека се почесто ги има, што имат цела развиена стратегија како нештото треба да изгледа. Така. И подобро е да си се ослониш на такви, па ти после креативно гради си се, да не Така треба е. да бркаш и да правиш. А не како мене снимај, монтирај тука. Прави самиот. Абе добро, сега Јако. ти не така е, ловиш во право си. некој рейтинзи или Така е, нешто, така или е, не си со време дефинитивно. ограничен, или Дефинитивно, лаба. немаш такви, ме разбираш, некои параметри кои што треба да ги Да, следиш. да. Во моментот кога го имаш сето и кога имаш одговорност кон луѓе, еви кон спонзорите, јас никош не ги кажувам спонзори, ги кажувам поддржувачи. Од Така е. причина што стварно ми се луѓе чија што бизнис идеја сега е и моја бизнис идеја. И не го кажувам ова да звучам како не знам нешто најдобрата, ама стварно е така. Значи мене во 3 може ми текни нешто, 3 сабајле, да му го пренесам добро, бе, Ангела, као, знаеш, Да, ве ќе биди. некој видео вакво да направим или такво или еве за материјали. Мене никој денес не ме натера во Мама Драма да се облечам. Ова ми е поддржувач и јас си го носам од Мама Драма парчето облека, ме разбираш? Сакам да се случува нештото. Дури ти рекој дека како за затвор си како за облече. затвор ми река дека сум и упорно Јако. јас си го износим. Јако. Сакам да кажам дека тие ми се мене животен стил веќе. Дури се случува често да седиме вака на кафе и некој да каже: "Ете, мак телефон ми треба."
И одма јас ги поврзвам со некој од моите. На моменти си викам Ангела, бе, доста не сме на пазар, ама едноставно така функционирам. Ако шо, ма тоа е поентата, знаеш, ако веќе соработваш со некој, да соработваш со некој. И мене ми е многу чудно што кај нас нешто е проблемо, кај нас сите сакат кога е нивното да се плати, ама кога ќе треба тие да платат нешто што некој друг ќе направи, да направиме нешто тука, да среди нешто. Компензација некој. Никој не ќе да го цени времето правилно како што треба, како што би сакал да му го ценат него. И тоа ми се чини генерално, мислам се поправат работите дефинитивно, ама генерално беше проблем долго време кај нас и се уште е во некои области, особено во нашите уметнички сликања, снимања, свирења, пеења, такви работи. И во мајсторски се. Па и во мајсторските, да. Ке ти дам за материјалите за раката, ај вака, ова да не ти треба, ова мотор имам. Скроз, да. Тоа е муабето. Ама вервај дека така е во помалите места. Се јас ке ти скоригирам. Во Скопје веќе не е така. Во Скопје веќе секој си го цени своето, мислам, сега сигурно има исклучоци, не велам не. Има зимања, ама во глобала дека се знаат сите меѓу себе и дека ете така и за најчитие што себе не ми ја направи школата, две канти сирење, нешто не разбираш. Тоа е муабето. Во Скопје веќе дали дека е побрз животот. Да. И си викаш порно ќе си платам, нека ми го направиш, што вика татко ми, услугата на крајот најскапо ја плаќаме. Да, дефинитивно. Најефтиното е најскап. Јас тоа си го учев по тешкиот пат вака во текот на животот. Ќе ти излези некој во пресрет и после тоа ти ќе треба да работиш 200 пати појќе, пошто кој те прашва. Да. И ќе си одработиш и си речиш па поарно да платев на моментот. Да. И затоа сега пример кога ќе соработвам со луѓе, кога ќе треба нешто, колку треба бра, ќе среди не, кажи ми ти сега колку треба. За после кога ќе се јавиш да ти кажам колку треба, да си смерајат. Чиста сметка, долга љубов, не е џаве речен. Така. Еј шубав муавет си напред. Да сакаш уште нешто да маниме вака уз муавет. Некој песниче што ти лежи вака на душа тебе дома под туш пример си пееш. Шо си пееш под тушот? На мајка со тодлер вервај тушоите трат 30 секунди. Немам поќе време да запеам. Дај нешто да си маниме ние за душа вака. Ајде са, овие двете јас ги иницира и ти нешта, видиме. Тестирај. Демек не сум пеачка она, ама те наместив и трета песна да свириме, само која сега? Ајде пак македонско или? Ако во битола знаеш, пошто вака битолчанка. Да. Сакаш да ја маниме или нешто друго да направиме? Ај почни, ја не знам од што тоналитет би ја пеела ти. Ако дам во битола ке прошетам поши... Абе, цело време вика, ајде да ја маниме и само јас пеам тука. А не ме ни плаќаш. Ти треба да пеј. Ајде, и ти пеј нешто. Ходам, јас долу ќе пеам, ти горе. Така некако беше. Битола не дава. Ниско ми е малце. Прво втори оглас да го најдам. Абе, сигурно јас ти ги мешам и гласовите. Не, таман си ти јас од ја немам свирено од тука и ги барам се, дурпееш ги рачунам кај беше, да не ги љуфнам. Пепел ги сторив, ама нема врска, бе, се пробавме. Од душа беше, бе? Абе, тоа е најбитно. Зато лабаво се вика емисијата. Сега дај некој друг ќе земи ќе преснима. Не го преснимаме. Супер си беше. Еј, фала ти многу што ми дојде. Виде, некако вака помина работа. Фала ти што ми дојде, убаво вака што се погодивме и мило ми е што си го негуваш тоа што си сакаш да си го негуваш, си тераш и со муабет, и со музиче, сигурно и со некоја глума кај да ти излези нешто така, тоа сеќам, не знам, немаме правено муабет, сериозно, ама така некако сеќам дека ќе излези нешто потаму и такво, да си ги тераш сите работи што сакаш да си ги тераш, да си го правиш филмо, ич да не ти е гајле, кој рекол, шо рекол, ке речел некој како пеам, не пеам, да си пеиш. Да. Сите да си пеите, не само да, сите да си пеите. Лабаво. А јас ке ти се заблагодарам за поканата. Фала ти што на крајот ме намести и извади твојата емисија пред мојата. Јас бев иницијатор за вакво дуо. Нема врска, продолжение ќе имаме во Каркастот Беззрачна. Дефинитивно. Ете така. Значи ова ќе оди на твојот канал, а во Беззрачна ќе те гледат тебе во малце поразлично светло. Да, малце збунет. Што ќе викав, ако саеш да направиме, да пуштиме после емисијата, не е проблем. Не. Јас ти давам еве предност и посакувам сега да уживаш во деноите во кои што ти
ти следат и Фала. пред овој цел период кој што сега ќе го имаш, ќе намалиш со работа, промис. То секако, Да, сакал така да- некел. Да, сега. професионално, моментално мислам дека на секој едно поле си имаш штиклирано и е доволно и браво за се што правиш. Сега ти следат оние денови кога ќе го сркаш медот. На јубајт. Ете така, и да си уживаш во таа улога, значи настрана ние те Фала знаеме ти. Виктор како пејач, како Како снимател, се. режисер, продуцент и аудиоинженер и се нешто. Комплет. А сега ќе уживаш на улога на татко, која што мислам дека е безвременска и е кариера во CV. Она за CV Дефинитивно. баш. Така да си уживаш, да си гледај да си останеш цело време свој, ќе си правите што ти вика Тоа е дека планот. сега ќе се смени, не ти се менва ништо. Јас малиот на 5 месеци го качев во авион и пак шетав. Не ме Така кажете де. не правам деца да прошетам, ете да Така правам де. деца кариера и на друго, се може да се направи. Оти Ќе јас биде. кариерно сметам дека најмногу се остварив, онака јас како што сакам да се остварам од моментот кога станав мајка. Значи веќе имаш за шо Така е. да се бориш и да грабаш и не дека претходно си немал или претходно сум била лабава и флегматична, не сум се трудела. Ова е веќе некоја друга форма. Друго ниво е Така веќе да, сега. едва и чекам да видам во кој профил следно ќе се изградиш и ти посакувам Шубав муавет се. ти направи. Така. За мене. Ти изортив, ама Скроз. најискрено Не, тоа е фала тоа ти што ти го многу. посакувам. И се надевам дека и ти понатаму ќе си доствариш се што сакаш да си доствариш. И песна. И песна ќе направиме, оти нубав Песма. пат си тргната. И тоа е, мање више мислам дека ги заокруживме сите муавети. Да. Шубо, фала ти многу што ми дојде. Фала ти, тебе беска. И не знам кој, овде ќе се одевам. Фала ви многу и вас што не пратите вака секое неделно попладне во 18 часот и се гледаме и наредното неделно попладне во 18 часот со уште една лабава емисија со кој ќе видиме, ти кажем, искрено обично имам поке спремни договорени луѓе, сега некако знаеш, се спремаш татко ова, она, ти реков ми рече со брзање, ама Ангела ме подсети, сними си поке за да имаш поке слободно време, така што ќе видиме кој ќе види, битно ќе види. Убав ден, убав вечер и се гледаме наредна недела. Поздрав и чао, чао.